Реновој работнички не остварија целта во првото коло од новата фудбалска сезона. Тетовскиот тим освои бод против градскиот ривал Тетекс, а шампионот претрпе тежок пораз од Металург. Романтичарите имаат подобар меѓусебен биланс од гипсарите, но треба да победат за да има целосна симетрија по 18-тиот надпревар под шара. Реновај работнички на Собраниски в сабота од 17:30.